Океј. И поздрав сите, јас сум Љупчо Хаде и денеска снимаме SAMP на New City SR, значи, еве тука сме со Белмин Џонсон. Само да му кажеме дека снимам. Значи, он ти ми прави као некое друштво. Еве го поздравам, голем поздрав до Белмин Џонсон. Значи, еве мојата нова куќа, значи имам повеќе теми денеска што сакам да зборувам со вас, значи еве мојата нова куќа се наоѓа на локацијата овдека. Значи има две бурита, Хотрингот, двете НРГ и двата хеликоптери, кои што едниот е тука, а едниот е тука. И, значи, преубава ми е куќичкава, земав ефтино, имам уште 83 милиони, со тоа што на 900 сабскрајбери ќе иде giveaway. И ако стигнеме од 900 сабскрајбери на 1K со тоа giveaway-от, ако собереме 100 сабскрајбери, ќе има giveaway, односно, као да кажам, ако излекуваме еден победник со 10 милиони, ќе излекувам два победника по 10 милиони, така да ќе имате повише шанса да фатите некој денар. Така да не се малце 10 милиони, ако правам giveaway за 10 милиони, не знам, ќе видиме што како ќе биде, уште не знам, затоа што се имам 83 милиони и тие ми се спремни за giveaway. Така да, ајде да започнеме со темата, значи тоа беше новата куќа. Зашто нема клипчиња на каналот? Значи немаше 5 дена веќе клипови на каналот. Значи во школа сум, втора смена, се запишав во хемиско, така да ако учи некој хемиско, супер ќе биде, што ме знае. Значи, или у ПТТ, близу у ПТТ, а у ПТТ учи Андре прави влогови и жутата глава Винкут, така да секој ден ги гледам, јеби га. Добро, ајде, не досега за тоа, значи втора смена сум, две недели бев и се уште една ми стаја втора смена, значи три недели, одам сабајле у 12 у школа, а се враќам навечер у 8 сат и не можам никако да најдам време ни за снимање, ни за играње, ни за ништо и затоа не сум ни редовен. Еве го, поздрав и до Јамес Чарик, Джеймис Чарик. А, леле, чекај, снимам сега више. Ајде да се докажам, значи не можам да снимам, бидејќи втора смена сум и у 12 идам у школа, во 8 навечер се враќам и немам време кога да снимам, ни кога да идам ин гейм и слично. Третата тема што сакам да зборам е ПЛСР, односно Public Live, кој го имав отворено ја, а отварањето беше причина за... Ете го, поздравивне Јамес Чарик. Ете го, поздравивне и Белмин. Значи, ПЛ го нема затоа што ја го затворив и не ни сакав да го отворам, значи го отворив само да видам кој ќе ме поддржува, кој ќе ме хејта, затоа што не давав на другари, на никој у администрација нешто не давав. И да видам, и некои стана пички, стана пички, а некои остана други, како што е Марк Мартинес, ништо не му дадов, а остана другар, и Алексеј исто остана другар и слично. Така да, сега знам кои ми се другари, а кои не ми се. И уште нешто само да ви кажам дека ПЛ нема да се отвори, а некој го има како отворено или не знам што под тоа име, не ме интересира, немој да мислите дека е тој мој сервер, така да јеби га. Ајде да продолжиме. Четвртата тема ми е Steam. Значи, акаунт имам на Steam одамна, значи имам CSGO, односно CS Complete, CSGO, CS 1.6, CS Condition Zero и не знам уште кој таму идат комплетот во CSGO Complete што е, CS Complete, sorry. Sorry, my friends. И, значи, кој сака да ме адне, сега ќе имате слика на екранот како ми е ник и слика и све. И можете да ме аднете, значи, доколку успеам некако да наместам резолуција, за да не ми лагира, ќе може да снимаме заедно со него или секој ден ќе играме компетитив, зашто редовен сум CSGO, односно во вечерните часови играм CSGO, значи накај 12-1, затоа што сум втора смена и останувам покасно, но тогаш не можам да снимам и јеби га, за џабе ми е, само CSGO можам да играм и SAMP за тие 2 сат. Значи, тоа сакав да го кажам по четврта тема и да не должам. Петата тема сега ја напишам на ливчето, затоа што одам на Facebook и гледам некоја слика Дарко Атанасовиќ стаил со нешто за Југото на Боби, песната што има Давид Блек, нешто како украдено некој, не знам, нешто у музиката таму што им требало. Немам појма ја што, не се разбирам за во музиката, таму нешто и украдено има Давид Блек. И Дарко Атанасовиќ почнал да става слики, Давид Блек се налутил и се испокара и слично. Значи, сам да кажам дека, what the fuck, зашто се карат меѓу себе македонските јутубери? Не треба да се карат, плюс се познати они македонски јутубери. Ни едниот и другиот и не треба да се карат. Немам појма зашто се караат и Белмин е доста пукаш. И не знам зашто се кара за глупости, кој што сака може да става на YouTube. А исто така го има кажано тоа и, како се вика, го има кажано тоа и, what the fuck, го има кажано тоа и Марковски ХД, значи, што сака, кој сака може да стави на YouTube и не треба никој со никого да се кара. Така да, дечки, giveaway, 900 сабскрајбери, giveaway, ако има на брзинка, ако стигнеме до 1000 сабскрајбери со тој giveaway, ќе има 2x giveaway, значи ако се излекува еден победник, ќе се извлече уште еден, наградата ќе биде иста и за двајцата. Така да, subscribe, 30 плюс лајка, ајде дечки, може минатиот клипче имаше 50 лајкови, ајде на ова 30 лајка. А секој кој сака, what the fuck, секој кој сака може да коментира нешто што е лошо или добро, што да подобрам или ако сум добар да пишете нешто, не знам ја што сакате пишете, не се лутам ни на хейт коментари. Така да, тоа беше се, дечки, голем поздрав до Белмин, Џонсон, до Казуо Јамачи, до Јамес Чарик, како и да се чита, не знам неговото име како се чита, али многу добар човек ми е, односно другар, и Белмин и Јамес. Така да, тоа беше се, дечки, за ова клипче. Се надевам ви се свиѓаше, ако ви се свиѓаше, лајк, шер, сабскрајб и се гледаме во наредното клипче. Поздрав! Konnichiwa.